Војната во Дуј ескалира. Предводникот на огнените и актуелен подпредседател на Али Ахмет и Изет Меджити со контрапорака до лидерот токму на Фейсбук, каде што беше објавено неговото пејачко видео вчера како одговор на прозивките на огнените и актуелни функционери на Дуј од Суданичани. Подпредседателот со порака до председателот. Злоупотребен. Снимањето на Али Ахмет и зачувување на овие видеа за да ги употребиш кога ти те треба е неточно и очигледно не е правиот пат, дој дефинитивно мора да се ослободи од узурпатори, платеници и неспособни. И дека огнените најавуваат дека немаат намера да се откажат од промени во владата, особено од смена на Артан Груби и Бујар Османи, токму портпаролот на партијата и актуелен министр за надворешни работи, со порака дека се уште не ги сваќа сериозно. Според него, пораките на партискиот подпредседател и организацијски секретар се неформални. Не би коментирал неформални оценки од било кого. Дуј е партија која што си има своји органи, и тоа мислам дека е единствена партија која што има над 6 органи внатрешни во партијата кои што прават внатрешен check and balance, кои што го немаат другите партии. Од тргнувајќи од конгрес преку централен одбор, централно председателство, конгрес на постојаноста, совет на национален совет и совет на мудрите, и таму се прават проценките и таму се носат одлуките. Ако почнеме да коментираме секакви неформални коментари по однос на нашата работа, кога ќе имаме време да работиме. И додека во Дуј барем официјално тврдат дека се е во рамките на како што велат демократските процеси, коалицијскиот партнер на Ахмети во најмала рака е загрижен. Неофицијално висок партиски функционер од СДСМ за телевизија 24 брифира дека состојбата по јавната подршка за огнените од пратеникот Кастриот Реджепи, кој во 2021-та ја спаси владата на Зоран Заев од паѓање, е сериозна. Особено како што вели истиот функционер, ако за оваа група застане и независниот пратеник Скендер Реджепи. Очекувањата на истиот функционер се дека по средбата на Ахмети со Рама утре во Тирана, Ковачевски лидерот на Дуј мора да седнат на маса или барем да се слушнат за ситуацијата и деталите.